Почитувани, добар ден уште еднаш и оно што го најавивме, веќе стартуваме, тоа е првата тема за денеска, а се однесува на дополнителни социјални услуги за повозрасна категорија на граѓани, кои што ќе се одвиваат во трите општини, Прилеп, Долнени и Кривогаштани. Овој проект го најавивме претходно со една од моите гости, еден од моите гости кои што сте денеска во студиото, тоа е Марина Тошевска, инаку координатор на проектот за трите општини Долнени, Прилепи и Кривогаштани. И тука со нас е исто така Дејан Тошевски, директор на Меѓуопштинскиот центар за социјална работа, кој што исто така е надлежен за трите општини, не само за проектот, туку и за пружење на социјални услуги. Се разговараме за проект кој што за прв пат се реализира кај нас тука во регионот, но верувам дека и во цела Македонија. Прашањето до вас е на каков начин ќе бидат тие, како ќе се реализира проектот, на каков начин ќе се пружат тие социјални услуги, за кого се наменети, кои ќе ги пружат тие социјални услуги. Проектот беше подпишан со Министерството за труд и социјална политика и Светска банка во декември минатата година. До сега верувам дека сите подготвителни работи се направени, дали се избрани негователите. Добар ден до двајцата. Добар ден, ми ве благодариме за можноста да ги информираме граѓаните на општина Прилеп, Кривогаштани и Долнени повеќе за можноста да се користи услугата помош и нега во домот, што за прв пат се воведува на територијата на трите општини Прилеп, Кривогаштани и Долнени со поддршка на Министерство за труд и социјална политика и Светска банка. Ова е една одлична можност да се покаже дека државата на вистина се грижи за лицата во трета доба, за лицата со попреченост, и да покажеме дека и ние како заедница навистина сакаме да дадеме придонес за едно инклузивно општество во кое секој еден е важен. Како за прв пат воведување на услугата, мислам дека одлично ги поминавме првите чекори, тоа беше избор на негователи, опремување на просторот за лиценцирање кој што се наоѓа во општинската зграда на општина Долнени во село Торопотово, поминување на обука за потенцијалните негователи, значи купно 40 негователи поминаа процес на обука, кој што беше даден од верификуван спроведавател на обука, Црвениот крсот Прилеп, веќе се сертифицирани и веќе започнаме фазата да Министерството не препозне како лиценциран давател на услуга и понатаму да навистина одговориме на барањата на потенцијалните корисници на оваа услуга. Сите проектни активности се спроведуваат во согласност и со насоките што ги дава Министерството за труд и социјална политика и во согласно правилникот за начинот и обемот на социјалните услуги, нормативите и стандардите за давање на социјални услуги. Веќе започнуваме фаза каде што после лиценцирањето сите потенцијални корисници кои што ги исполнуваат условите, значи треба да се лица со најтешка попреченост, односно комбинирана попреченост, потполно слепи лица, стари лица со навршени 65 години живот и други лица со намален функционален капацитет кои што не можат независно да живеат во својот дом, му треба помош и поддршка, може да аплицираат. Постапката на аплицирање е најпрвен да се обратат до матичниот лекар, од каде што ќе треба да се пополни формуларот индекс КАЦ, потоа во центарот за социјална работа во Прилеп се пополнува барање и на крај постапката продолжува понатаму каде што на раководител на случај назначен од центарот за социјална работа го пополнува дополнителниот документ каде што се одредува колку часа помош и нега во домот и како вид на активности и поддршка негователот ќе треба да му понуди на потенцијалниот корисник, значи согласно правилникот може да се обезбеди помош во остварување на основните активности како што се хранење, медицинска терапија, помош при вршење на физиолошки потреби и слично и дополнително помош и поддршка од страна на негователот за потенцијалниот корисник во извршување на инструменталните активности од секојдневниот живот како што е помош во чистење во простори, помош при готвење во домот, пазарење и слично. Така да, значи цел дијапазон на услуги за кои што и поконкретно ќе разговараме. Јас сакам да запрашам зошто Министерството за труд и социјална политика се одлучи на ваков чекор? Дали тоа значи дека домовите за стари лица во регионите што ги има не се доволни за лицата над 65 години кои што се со попреченост или нефункционалност, да им треба и дополнителна социјална услуга од овој тип? Најпрво добар ден и од мене, да се заблагодарам што сме поканети во вашиот медиум, да се промовира една ваква услуга која е осмислена и создадена по
терк на европските развиени држави кои навистина сериозно вложуваат во развојот на социјалните услуги. Како одговор на вашето прашање, не е причината немањето на простор во старските домови, причината на развојот на ваква услуга се гледа во новиот начин на грижа за старите лица и оние лица кои им треба помош. Наместо да ги носите во институции каде што ќе бидат од затворен тип, каде што сепак поголемиот број на корисници нема да може да им се пружа помош и грижа, како што може да се пружа грижа во самите домашни услови на овие лица. Значи, ние овој модел го има во сите европски развиени држави, наместо да го вадите лицето од домот да го носите во институција, вие грижата му ја давате во домот каде што лицето е навикнато да живее, каде што е попријатно, похумано е да се грижите за старите лица и немоќните лица во нивниот дом, него да ги извадите од домот и да ги сместите во некоја институција. Министерството за труд и социјална политика основите на развојот на социјалните услуги ги даде со новиот закон од 2019 година, каде што се даде можност здруженијата, невладините организации кои ќе се лиценцираат да пружаат услуги од социјална заштита од најразличен тип. Ова е една од услугите, услугата помош и нега во домот, каде што во едни хумани домашни услови ќе им дадете грижа на старите и немоќни лица кои за кои во дадениот момент нема кој да се грижи. Значи, сепак оваа услуга е наменета за оние стари лица и немоќни лица, лица со попреченост, кои нема слободен член од домакинството да им пружа негата што треба. Што значи дека ако членовите од домакинството работат 8 часа, во тие 8 часа, ако треба 8 часовна грижа согласно потребната документација грижа за ова лице, ќе ја пружа давател на услуга, а после работното време, нормално грижата ќе си ја преземат и домашните, односно близките роднини. Така да, ова е еден многу похуман начин од старски домови и мислам дека е поисправно да се вложува во развој на вакви услуги, него во изградба на големи институции каде што би се згрижувале старите лицата или немоќните лица. Ја би сакала да се надоврзам на господинот Тошевски и дека и во претходниот период, како организација во соработка со други граѓански организации, беше спроведено истражување, особено во руралните средини, кај постарите лица, кои услуги му се најпотребни. Е она што детектиравме на терен е дека старите лица сакаат староста да се дочекаат во својот дом. И истражувањата, научните истражувања во светот покажуваат дека многу е подобро, имаат подолг живот доколку се дочекаат староста во свој дом, во зоната кај што се чувствуваат комфорно и удобно. И затоа и не само ние, европските земји пристапија кон развој на ваков тип на социјални услуги. И нашата држава од 2019 година веќе е целосно насочена со политиките на Министерство за труд и социјална политика кон процесот на децентрализација на социјалните услуги, деинституционализација и плурализација да се овозможи на бизнис ентитетите, граѓански организации да бидат потенцијални даватели на ваков тип на услуги. Искуствата од земите во странство, еве нашата соработка со Австрија покажа дека ваков тип на услуги навистина на долгорочно има позитивно влијание и се надеваме дека пренесените искуства и адаптирани овие услуги во наш национален контекст навистина ќе дадат придонес за поквалитетен живот на лицата во трета доба и лицата кои што имаат потреба од независно живење. Затоа и се насочиме дури општините што се задолжени да ги изготвуваат социјалните планови, да ги мапираат потребите на граѓаните, увидоа дека ние се соочуваме со демографско старење, што не е проблем не само кај нас и секаде, меѓутоа и големата миграција, да. Така да старите лица остануваат навистина да живеат сами без потребна грижа, особено во руралните средини каде што се потребне помош и поддршка и забавување баш на инструменталните активности, пазарење се со оглед на тоа најмногу каква ситуација не се најдуваат голем дел од целата. Затоа и како и приоритет на сите три општини, општина Прилеп, Кривогаштан и Долни ниво, нивните социјални планови за развој на социјалните услуги на локално ниво се посочи и се истакна услугата за помош и нега во дома. Па понатаму да се продолжи кон развој на другите социјални услуги што исто така ни се потребни, меѓутоа во моментов најголемата потреба од мапирањето се покажа дека ни услугата помош и нега во дома. Според првичните сознанија ќе стане збор за околу 120 корисници на тие услуги, но какви се вашите сознанија, дали тој е реално поголем или е помал од она што проектот го предвидува, со оглед на тоа што рековте, особено оваа година, миграцијата навистина е многу голема, но исто така и сите знаеме дека еве и Домот за стари лица Киро Крстески Платник, доаѓа тука лица кои што се и од другите општини, така што се чека и место за во домот.
барем според нас, еве, новинарите, да речам, овој број е навистина многу поголем. Дали тоа ќе значи дека е ова само првично 120 од трите општини, или пак во наредните години може да се очекува бројот да се зголеми, зависно како се развива проектот? Кога веќе воведувате нешто ново, многу да сме спремни дека ќе се сочиме со многу предизвици, не можеме да одиме на многу голема бројка. Да, во почетните проценки, за почеток нова услуга воспостување или пилотирање на самата услуга, смисламе дека 40 негователи со минимум опат на 120 корисници би било доволно за да видиме како би управувале со целиот процес. Заради тоа што свесни сме, искуствата од страна, искуствата со претходните проекти што ги има во други општини, покажале дека има многу предизвици. Не, за да воведете еден ваков тип на услуга која што ќе биде квалитетна и одржлива, нормално и општините и давателот на услуга, меѓутоа и корисниците и негователите, сите ќе се соочиме со голем број предизвици. Мислиме дека да, податоците покажуваат дека би имало поголема заинтересираност, меѓутоа понатаму нормално во соработка и со општините и со Министерството за труд и социјална политика ќе се размислува за проширување на опсегот на корисници. За почеток да видиме, бидејќи се уште сме во фаза да видиме кои лица се заинтересирани, каков тип на услуги се потребни, колку часа ќе користат, затоа што согласно правилникот, услугата помош и нега во домот се обезбедува во вкупно трајање од 80 часа на месечно ниво по корисник. Меѓутоа, тоа не значи дека секој корисник би имал 4 часа, 2 часа, сето тоа ќе биде утврдено од матичниот лекар и заедно во соработка со стручниот соработник. Да. Може некој му е потребен само 1 час, кај некој 4 часа ќе бидат исполнети. Минимум 120 корисници ќе бидат офатени, се надеваме и повеќе и понатаму ќе размислуваме како да се проширува услугата и од каде ќе имаме средства за финансиска одржливост за проширувањето на опфатот на корисници. Која е улогата на Меѓуопштинскиот центар за социјална работа во Прилеп во овој проект? На каков начин вие учествувате и како ќе бидете вмрежени во, како институција зборувам, во реализацијата на проектот? Финансискиот дел на проектот се обезбедени од страна на Министерството за труд и социјална политика и Министерството за и Светска банка, а додека улогата на Центарот за социјална работа е прибирање на барања за добивање на услугата помош и нега во домот од страна на корисниците, изготвување на решенија кое лице ќе ја користи услугата и во колку часа во текот на денот и на крајот вршење надзор над работата на давателот на услугата, што е една битна работа за да сепак имаме квалитетна услуга кон крајните корисници, како што каже и Марина. Значи, сепак е нешто ново, првпат се спроведува услуга од социјална заштита на територијата на овие три општини. Предизвиците нормално се големи и ние работите ги учиме во од. Сепак, центарот е спремен, подготвен, направени се потребните обуки од страна на Министерството. Во соработка сме во секојдневна комуникација и со соседните центри, каде што е веќе развиена услугата. Тоа е центарот од Македонски Брод, центарот од Демирхисар, Неготино, така да ние на наше меѓуинституционално ниво соработуваме, поддршката од Министерството ја имаме во целост, така да Центар за социјална работа е веќе подготвен да ги прима барањата за заинтересираните корисници на оваа услуга. Во моментот кога ќе се лиценцира давателот на услугата, корисниците ќе можат да ги добијат првите решенија и да започне грижата, односно негата во домот за нив. Тоа значи дека во теке прибирањето на заинтересирани кои што би учествувале? Да, можат заинтересираните корисници да поднесуваат барања, веќе барањата се испечатени и ги има во Центарот за социјална работа, но решенијата би се изготвувале од моментот кога ќе добие лиценца давателот на услугата, затоа што во моментот се уште е процесот на лиценцирање. Да, тоа им беше прашањето. Знам дека имаше голема заинтересираност за работата како неговател во рамките на овој проект. Верувам дека обуките измина во најдобар ред и дека ќе имаме навистина квалитетни луѓе, лица кои што ќе работат со лицата во трето доба над 65 години. Колку заинтересирани се пријавија на овој јавен повик и на каков начин се одвиваше таа обука? Имавме околу 100 апликации за 40 потенцијални негователи. Поминаа процес на интервју најпрвен, во согласно со правилникот, значи требаше да исполнат одредени критериуми, да имаат минимум основно образование, да не се осудувани, да не имаат одземено родителска право, да се во добра здравствена состојба. Значи Црвен крст одлично веќе докажани се дека во одличното спроведување на верификуваната обука, веќе 2 месеци поминаа процес на обука, се здобија со сертификати дека се препознаени како негователи од Министерството за труд и социјална политика. Така да
се стекнае со вештини и знаења, не само да ги за поддршка во домот, туку дополнително че секој неговател ќе добие своја медицинска опрема за мерење на шеќер во крв, притисок, така да може и навремено да детектираат проблеми доколку имаме ке старите лица, навремено и лицата со попреченост кои што се нивни корисници да се интервенира за да се подобри нивната здравствена положба. И веќе целокупната документација што требаше да биде подготвена согласно правилникот е поднесена до Министерството за труд и социјална политика. Се надеваме дека во најскоро можно време ќе добиеме, ќе бидеме препознаени како лиценциран давател на услуга и ќе започнеме да ја даваме услугата. 40 негователи во моментов. Тие се временно на територијата на Прилеп Кривогаштан и Долнени, значи ќе бидат ангажирани со договор на дело заради тоа што на самиот начин на плаќање ќе биде плаќање по час. Додека се воспостави целокупната услуга и да видиме како тоа понатаму ќе функционира, па да размислуваме во насока колку можеме да ги да го направиме тој пример договор на делово вистинско вработување. Сите скоро лица негователи се невработени лица, што значи дека со воспостувањето на оваа услуга ние фактички даваме и придонес да за економска независност на лицата кои што се невработени да бидат опремени со знања, да имаат вештини, да бидат вклучени на пазарот на трудот за давање на ваков тип на услуга и со самото давање на услуга да имаат и финансиски надоместок. Значи, 40 не е толку мала бројка во денешно време да може да се бидат активирани и да имаат финансиски бенефит. Тоа е уште едниот бенефит и најголемиот бенефит од оваа услуга, мислам дека ќе ги имаат општините, затоа што ќе покажат дека ги исполнуваат своите обврски надлежности, затоа што согласно законската регулатива, општините ја имаат таа клучна улога да го започнат процесот на децентрализација на социјалните услуги, на вистина социјалните услуги да бидат достапни на локално ниво и да се креираат услуги кои што одговараат на реалните потреби на граѓаните во секоја општина, тоа што секоја општина има различни специфичности, различни потреби на граѓаните. Ова е можност општините да почнат да ги развиваат социјалните услуги на локално ниво и не само услугата помош и нега во домот, туку да размислуваат и понатаму за развој на останатите услуги, како лична асистенција и слично, затоа што должност на општините е да обезбедат социјална благосостојба на нивните граѓани. Ние претежно нашите општини се насочени кон економски развој и инфраструктура, меѓутоа забораваме дека без пристап до социјални услуги и здравство не можете да развивате економија. Јасно. За жал, еве вторпат се случува да немаме представник од општините. Првиот пат кога беше Марина тука во студиото, требаше да имаме гостин представник од општина Прилеп. Денеска требаше од општина Долнени. Јас се надевам дека ќе станат свесни колку значи ова, бидејќи станува збор за социјална услуга која што досега ја немало. Искрено Прилеп имаше пред чинам некаде околу 7-8 години Супер Марио, нешто слично како оваа услуга. Но таа прекина неколку години, се надевам дека овој проект ќе вроди со плод и да трае, што значи дека ќе биде една редовна социјална услуга и помош на граѓаните, што ќе си биде востановена како редовна услуга. Оно што сакам да прашам е до господинот Тошевски, рече дека имате искуства, споделено искуство од другите општини кои што се чекор напред пред овој регион, Прилепскиот регион. Како таму се одвива овој процес и колку навистина општините, центрите за социјална работа, а најважно граѓаните препознаваат дека ова се услуги кои што им треба и дека еве на некој начин ќе бидат задоволени потребите на лицата во третото доба. Видете, искуството не само од соседните општини, ние и претходно во вашиот медиум кој бевме на гостување, кажавме дека бевме на студиска посета во Австрија. Моделот на развој на социјалните услуги во Република Северна Македонија е пресликан по моделот на развиените европски држави и она што го видовме во Австрија, сега пробуваме да го развиваме во нашата држава. Искуството од соседните општини, од соседните центри кажува дека услугата си го дава својот квалитет, грижата за старите лица, лицата со попреченост во домот е навистина една хумана грижа, професионално извршена од страна на давателите на услуги, внесена е моментално во финансирање во буџетот на Министерството за труд и социјална политика. Бројот на крајни корисници и бројот на даватели на
услугата расте во соседните општини, така да сметам дека ова е еден успешен модел и успешно ќе се спроведе и во нашите, во нашиот район, во нашите три општини. Самиот факт дека успеавме тројца градоначалници да се договорат заедно да аплицираат за една ваква услуга, за развој на една ваква услуга, покажува дека сепак расте полека совеста на локалните самоуправи за развојот на социјалните услуги и дека не се грижата за социјалните проблеми се случуваат на територијата на нивните општини и се надевам дека во иднина во креирање на самите локални буџети ќе се предвидат и средства кои ќе се одделуваат од страна на локалните самоуправи за развој не само на оваа услуга и на другите услуги кои се предвидени согласно Законот за социјална заштита. Самата социјална реформа дава насоки да се децентрализираат услугите од социјална заштита, тие да бидат првите кои ќе влезат под капата на општините. И општините треба да се насочат во развој, во унапредување на социјалните услуги, затоа што први тие ќе бидат првите кои треба да ги преземат, да ги менаџираат самите општини. Самото тоа што се успеа да се направат социјални планови во трите општини покажува дека веќе работата се придвижува, дека не е се оставено само Центарот за социјална работа и останува ние да ги решаваме сите проблеми од сферата на социјална заштита. Време е и општините да си направат своји служби за социјална заштита, каде што ќе можат да решаваат дел од проблемите на граѓаните. Интересно е тоа што покрај институционално, како што се општините, центрите за социјална работа, невладините организации, проектот предвидува вклучување и на бизнис секторот. На каков начин тоа би било, доколку има заинтересираност? И еве, ако не сега, во овој момент, во оваа фаза, каде што ќе се одвива во овие три општини од Прилепскиот регион, како понатаму би се вклучил бизнис секторот во еден ваков проект кој што навистина вака интересно и убаво звучи за сите оние на кои што им треба таква помош. Бизнис секторот понатаму може да даде придонес во проширување на обсегот на корисници, од друга страна може да биде вклучен бизнис сектор што е во полето на социјална дејност или медицинска опрема каде за во процесот на набавките за навистина да имаме квалитетна опрема за нашите негователи, а воедно бизнис секторот трет начин може веќе да се вклучува и да почне да размислува да развива ваков тип услуги, да бидат основни услуги да станат и комерцијални, секако согласно правилникот и законската регулатива. Најважно во моментов ние и бизнис секторот да биде свесен дека потребата од овие услуги значи бенефит за нив, колку повеќе се развива услугата. Не само профитот, колку повеќе се развива услугата, толку бизнис заедницата ќе има можност да има поактивни членови од семејството што ќе бидат работени таму. Значи замислете доколку имате старо лице да мора да се грижите за него, а вие не можете да се вклучите во работен процес, тоа е можност доколку ние веќе имаме негователи што се доволно опремени да обезбедат таква грижа за лицето, да лицето од семејството веќе се вклучат во работен процес, особено нешто се активни баратели за работа и спремни да се случат на пазарот на труд. Ја овтека би сакала исто така да напоменам дека ова беше голем поттик за општините да размислуваат во насока дека мора да ги исполнат своите надлежности согласно законската регулатива. Морам да пофалам дека трите општини ги зајакнаја социјалните советите за социјална заштита на локално ниво со редовни состаноци со вклучување на сите релевантни институции во областа на социјалната заштита и граѓанските организации да заедно сите представници седнат на маса и одлучуваат што ќе биде приоритет понатаму во развој на социјалните услуги. Веќе некако мислам дека и општинската администрација станува свесна од важноста и дека ова е тренд што не може да не промарши како општина и дека треба да се насочиме тука и дека мора посериозно да се работи и на зајакнување на локалните програми, креирање на програми кои што се одговараат на реалните потреби на граѓаните на нашата територија и воедно на соработка на меѓуопштинско ниво за развој на социјалните услуги. Прилеп да е поголем општа, меѓутоа по малите општини многу е потешко да започнат да развиваат социјални услуги, не помош и нега во домот, меѓутоа и останатите, затоа треба да се овозможи соработка помеѓу општините и на регионално ниво, за да може да се обезбеди пристап до социјални услуги во зависност од потребата за сите граѓани и во нашите општини што се на територијата каде делува, меѓутоа и на регионално ниво. Конкретно за овој проект, која е улогата институционална на Општина Прилеп, Општина Долнени, Општина Кривогаштани? Рековме која е улогата на меѓуопштинскиот центар, но што Општината во овој случај има врска да направи?
Општината во овој случај треба да ги креира своите локални програми во соодност на давањето на услугата, на потребите на услугата, и Општината е задолжена да го прави тоа. И не само во овој случај, туку и понатаму, ова пак кажуваме само почеток, Општината треба да ги исполнува сите општини своите законски обврски, развој на социјални услуги на локално ниво. Тоа е децентрализација на социјалните услуги, процес кој не може да новине, процес кој што некако како општини сни го затаиле, а мора да започне и да се, придвижува, така да веќе во социјалните планови, социјална заштита што се изготвени од општините, се приоритизирани социјалните услуги каде што треба да развиваат. Се надевам дека општините навистина позабрзано ќе почнат да работат, да не ја имаме само услугата помош и нега во домот на оваа територија, туку напротив да почнеме да нудиме поголема палета на производи, пак ќе напоменам, во соодност на потребите на крајните корисници. Ние се уште се соочуваме дека немаме социјална услуга за поддршка на жртви на семејно насилство, да. И немаме услугата лична асистенција што ни е далеку од потребна, така да ова е поттик оваа услуга, општините сами да го видат бенефитот, меѓутоа и да станат посвесни за нивните обврски кон граѓаните. Значи, мора општините да се насочат да ги своите годишни програми социјална заштита да не ги насочуваат само кон финансиска поддршка за новороденче, треба да ја има, или финансиска поддршка на лица во социјален ризик, туку да видиме колку општината може понатаму да обезбеди поддршка за развој на овие услуги. И во согласност и во нивните буџети да испланираат финансиски средства за развој на социјални услуги што ќе навистина ќе донесат благосостојба и ќе докажат дека Оштината стварно сака да спроведе ефективни, квалитетни услуги, сака тие услуги да бидат одржливи, да докажеме дека ние како Општина навистина се грижиме за граѓаните од поранливите групи. Рековме дека ќе бидат офатени 120 корисници крајни во трите општини. Дали се знае секоја општина поотделно колку, или тоа е бројка со која што вие во моментов располагате, а тие ќе се распределат согласно потребите? Бројот на корисници ќе се распределува во соодност со бројот на негователи на општинско ниво, меѓутоа пак ќе напоменам, минимум е 120 бројката, заради тоа што се зависи од тоа колку часи, каков тип на потенцијални корисници ќе имаме и колку часи им е потребна помош и поддршка за понезависно живење. Во општина Кривогаштан ќе бидат опфатени 10 негователи, што значи би имале минимум 30 потенцијални корисници, во општина Долни 12, минимум 36 потенцијални корисници, во општина Прилеп 18, така да тоа значи минимум 54. Ове се вака ни бројки, меѓутоа кажам дека ќе има промена, се зависно од тоа колку лицето е во потешка, значи кога станува збор за потпуно слепо лице, лице со тешка комбинирана попреченост, повеќе часови треба. 80 часа може да се исполнат на месечно ниво, меѓутоа имаме лица кои што се стари лица на 65 години, живеат во руралните средини, се претежно фокусот ни е во руралните средини, затоа таму што поограничен е пристапот до услугите. Тогаш може да имаме лица кај што кој треба да имаме само 2 часа на ден или 1 час на ден што ќе се искористи за инструментална активност, а тоа што се тоа ќе зависи од тоа што матичниот лекар ќе пополни во индекс кацот, колку часа, колку лицето не може независно да живее и дополнително раководителот на случајот ЦСР што треба да го посети лицето, да ги види условите, да ги утврди и врз основа на тоа да даде одлука, решение колку часа лицето може да користи подмош и поддршка во домот. Сега спомнав тематичните лекари, во случајов, дали во фазата на определување, односно поднесување на барања за потенцијалните корисници, тематичните лекари имаат една од главните улоги? Во процесот на идентификување на потенцијалните корисници и обемот на услугата помош и нега во домот, тематичните лекари играат клучна алка. Тоа е и она што ја прави ова услуга специфична и мултисекторска. Значи не е само Министерство за труд и социјална политика, тука е Министерство за здравство. Во сработка со тематичните лекари тие се информирани, меѓутоа и во правилникот и во законот за социјална заштита од 2019 година добро е пропишано која е улогата на тематичниот лекар. Значи тие се првиот актер што треба да процени дали лицето може независно да живее согласно медицинската документација и колку часа помош и за кој тип на активности му е потребно на лицето, тоа е така наречениот индекс КАЦ како документ што е достапен на страните на Министерството за труд и социјална политика и на страната на Министерството за здравство. Тематичниот го пополнува индекс КАЦ-от и со тој документ и барањето понатаму раководителот на случајот социјална работа презема да може да го посети лицето и да утврди. Значи клучна алка се тематичните лекари баш, они и се тие кои што први се во контакт со потенцијалните корисници, затоа пак ќе напоменам. Не може секој да користи услугата, сепак постојат критериуми, значи да имаме лица со тешка попреченост, комбинирана попреченост, потполно слепи лица, лица на 65 години кои што се сами не можат независно да живеат.
Рековме дека Центарот за социјална работа е подготвен да ги прима барањата. Е сега како ќе се одвива тој процес е многу важно да ми кажеме на граѓаните кои што се заинтересирани, што треба да направат, каде треба да се обратат, кои треба тоа да го направи ако не можат сами, а претежно се лица кои што не можат сами да ја приберат таа документација, на каков начин тоа ќе се одвива? Видете, медицинската документација мора да ја прибават од матичен лекар или болното лице или некој близок член од семејството, затоа што сепак медицинските податоци се лични и не можеме ние да ги обезбедуваме. Останатиот дел од потребните документи, барањето со пропратните изјави, доколку и самото лице не може докрај да ги подполни, доволно е само со основните податоци да се поднеси барањето во Центарот за социјална работа, понатаму при самата посета во домот на лицето, задолжениот водител на случај ќе го докомплетира барањето и ќе утврди состојбата дали и колку му треба на тоа лице помош и нега, помош и грижа во домот. Центарот си е подготвен, барањата како формулар се веќе на пријавница во центарот, може заинтересираните лица да ги подигнат, да ја обезбедат потребната документација, да го достават барањето и во моментот на лиценцирање на давателот на услугата ќе се започне со изготвување на решенија за грижа на овие лица, односно за користење на самата услуга. Така да не е некој сложен процес, сметам дека не е обемна документација, само треба да извадат еден КАЦ документ од кајматичниот лекар и изјави дека нема кој да се грижи, кој член во семејството да се грижи за нив, понатаму фактичката состојба е утврдува водителот на случај. Така. Во однос на тој период, кога би се започнало со давањето на услуги, дали има рок до кога ќе се примаат тие барања или пак паралелно ќе те... Барањата си се примаат во континуитет од причина што некој може би ќе се откаже, може нема да сака понатаму да ја прима услугата, така да ќе се состави една листа на чекање, како што се некој откажува од корисниците на услугата, понатаму друго лице да може, за да не се губат ни време, ни простор, па да сега ајде имаме две слободни места да се поднеси ново барање, ќе се направи соодветна листа на чекање во моментот кога ќе се ослободи место, така лицето кое што си е пореден број на листата на чекање веднаш да може да започне да ја користи услугата. Да, што станува збор за услуга која што ќе биде бесплатна. Тоа е голем бенефит особено за граѓаните што се во социјален ризик, не може да се припушти ваков тип на услуги. И она што заборавив да го напоменам, кога веќе зборуваме за матичните лекари, сакам да кажам дека и они би имале бенефит од социјалната услуга. Зошто? Заради тоа што негователите ќе имаат вештини да навремено ги следат виталните функции на потенцијална корисниците во однос на мерење на температура, шеќер во крвен притисок, да им помагаат во земањето медицинската терапија, така да и лекарите ќе знаат, матични лекари ќе знаат дека нивните пациенти добиваат дополнителна грижа и навремено ќе имаат следливост на нивната здравствена состојба, што исто така е бенефити за нив. На крајот да запрашам кога ќе започне со реализација проектот, дали бидејќи еве досега роковите се сите исполнети, рековме потпишан договорот во декември, негователите се веќе избрани, кога би започнало, дали од јули, рековте втората половина на оваа година и до кога би траело? Кажав дека документите се поднесени, дека сме во процес на лиценцирање, мора да напоменам дека не сме само ние, дека постојат многу негователи од различни проекти, многу давателни услуги што се исто така се во процес на лиценцирање. Се надеваме дека може би втората половина на јуни би имале можност да започнеме да ја даваме услугата кај првите потенцијални корисници. Една година проектот ќе трае како давање на услуга со поддршка на Светска банка, а понатаму, значи цело време процесот ќе биде под мониторинг на Министерството за труд и социјална политика и проектната единица од ресорното министерство за проектот. Доколку се покаже дека услугата е ефикасна, дека даваме квалитетни услуги, дека навистина корисниците, крајните корисници се задоволни од начинот на услугата, тогаш постои можност да се случи управен договор со Министерството за труд и социјална политика и оваа услуга да продолжи понатаму, односно да биде одржлива за територијата баш на трите општини. Спомнавме дека ги има и во други општини, како таму се одвива тој процес, дали дава веќе првични резултати според вашите сознанија?
Според сознанијата што ги имаме, веќе се давателите на услуги преминати од финансирање на Светска банка во финансирање на Министерството за труд и социјална политика и самото тоа дава можност да се зголемува и бројот на негователи и бројот на корисници кои крајно ја примаат услугата помош и нега во домот. Се надевам дека ова нема да биде последна услуга која ќе се развива на територијата на овие општини и да, она што го каже и Марина претходно, време е регионално да се размислува за развивање на услугите од социјална заштита, затоа што сепак ние работиме со помали општини, каде што не секогаш една општина сама може да развие услуга од социјална заштита, не е ни финансиски, ни со ресурси исплатливо да развивате една услуга само во Долнен или само во Кривогаштан или само во Прилеп. И сметам дека ова е најдобриот пристап за развој на целокупниот регион на социјалните услуги, затоа што повеќе општини здружено заедно, ем финансискиот дел, затоа што сепак може би во мал проценти општините учествуваат со давање на простор, давање на дел од својата опрема за развој на оваа услуга, така да се надевам дека и понатаму ќе се развиваат и голем број на други услуги од социјална заштита, се со цел во интерес на населението. Една држава, доколку се грижи за ранливите категории на граѓани, покажува дека има обштествена една одговорност кон своето на население. Се надевам дека и ние, заедно во спрега централната и локалната власт, ќе покажеме дека се грижиме за оние за кои што и земаме плата. Ја се надевам дека ќе биде така, не се сомневам бидејќи на вистина екипата која што работи на овој проект е докажана, особено во социјалната заштита. Еве уште еднаш повик до граѓаните, сите оние кои што се заинтересирани да се пријават, тоа може да го сторат во Центарот за социјална работа. Можат исто така дополнителни информации да добијат и од матичните лекари, бидејќи и тие се запознати. Се со цел проектот да започне веќе од втората половина на јуни и на вистина лицата во трето доба да добијат какви услуги и какви што навистина им се потребни и заслужуваат. Благодарам. Јас да ви се заблагодарам за можноста и тоа што како медиум сте кој сте партнери на граѓанскиот сектор и на институциите и дека за поддршката да сите заедно навистина правиме позитивни промени во локалната заедница. Благодарам. Благодарам на поканата.